Гигантот на маркетите Шпар го отвори својот прв Интершпар маркет во Македонија, во комплексот Ритейл Фреш Стор на булеварот Македонско-Косовска бригада во Скопје, со што официјално го означи влезот на домашниот пазар на малопродажба. Во присуство на бројни гости, домашни функционери, амбасадори, претставници на бизнис заедницата, како и претставници на Шпар Интернешнл и менаџментот на Шпар, беше претставено што овој синџир маркети носи за домашниот пазар и кои се неговите планови за иднината. Together with our partners, we plan to open 65 stores here in 12 months and to build a new distribution centre to improve logistics and supply chain with an initial investment of 43 million euros, creating new jobs, new opportunities, growth for the whole sector, introducing new technologies, training and development, and above all else, improving customer choice. Славица Блажева, комерцијална директорка на Шпар Македонија, истакна дека доаѓањето на Шпар претставува почеток на долгорочна трансформација на пазарот на малопродажба и силна инвестиција во економскиот развој на земјата. Спар, приватниот бренд, не претставува само високи стандарди, туку претставува гаранција за квалитет, прифатливи цени, а секако ќе претставува и одлична и конкретна можност за македонските производители. Со вклучувањето на домашни компании во развојот на приватни брендови, на производство на приватен бренд, секако ќе влијаеме на растот на локалната економија. Ќе создадеме нови можности за мали и средни претпријатија, кои секако ќе влијаат на отварање на нови работни места во државата. Првите Шпар маркети се наоѓаат во Ритейл Фреш Стор и во Џевахир Мол. Најавено е дека Шпар во следните 3 години ќе инвестира вкупно 45 милиони евра во Македонија, од кои околу 15 милиони евра ќе бидат наменети за отворање нови маркети и ребрендирање на постојните локации според европски стандарди. Компанијата дополнително ќе инвестира околу 30 милиони евра за изградба на модерен логистички центар со над 40.000 квадратни метри, проект што се очекува да отвори околу 400 нови работни места. Шпар и Интершпар моментално работат во 48 земји низ светот, со повеќе од 13.800 маркети на четири континенти. Секојдневно опслужуваат повеќе од 14 милиони потрошувачи на глобално ниво.